Просечната вредност на PM10 честичките во воздухот за прв пат е намалена на 97. Ово го покажуваат истражувањата на невладината организација Екогерила, кои сметаат дека тоа се должи на 4-месечното неработење на Југохром во текот на изминатата година. Сметаат дека барањето од Синдикатот за повторно отпочнување со производствениот процес на комбинатот е тактизирање и дека владата треба да гарантира дека Југохром нема да се отвори без целосно поставување на филтри. Дефинитивно е јасно дека воздухот без Југохром е помалку загаден во значителни количини, затоа истакнуваме дека барањето на менеджментот на Југохром за повторно започнување на работата без да ги постави филтрите е незаконско барање и како такво е неприфатливо и опасно. Бројките кажуваат се и тие бројки се официјални мерења на Министерството за екологија. Од Екогерила додаваат дека инспекцијските служби за заштита на животната средина треба повеќе да се ангажираат за спречување на работењето и на другите индустријски капацитети кои предизвикуваат загадување на воздухот. Другите загадувачи исто така треба да се стават под контрола на властите. За жал, на крајот на мандатот на актуелното раководство на Општина Тетово, можеме да кажеме дека имаме целосен неуспех во борбата против загадувањето и заштитата на животната средина. Во наредниот период најголем притисок ќе се врши на локалните власти. Покрај Југохром дополнителен проблем се дивата депонија, грејењето на дрва, неорганизираниот градски превоз. Сепак доаѓаат избори, значи локални избори, и најголемиот притисок ќе се врши сега кон локалните власти. Значи, како што знаеме, депонијата веќе подолго време во градот и тука е се уште. Иако пред тука некаде во почетокот на декември се гледаше дека почнаа со работа за исчистување на истата, но таа, значи, сепак се полни и сега има уште... Таа стана едно големо ѓубриште таму, кое се пали и гори. Значи, освен тоа, депонијата, Тетово е еден од најголемите градови во Македонија кои нема јавен превоз. И тоа веќе многу пати сме го кажале. Веќе 3 години чекаме од Општината да обезбеди 8 автобуси кои не е во состојба да ги обезбеди. Сепак, иако се зборува за намалување на загаденоста, особено во вечерните часови се чувствува смрдеан из градот. Само во јануари во неколку наврати PM10 честичките се искачили до 600 микрограми на метар кубен.